Документите кои се однесуваат на вршењето на конфискација, аграрна реформа, експропријација и национализација, реализирани во периодот од 1945 до 2003 година, се достапни во подрачната единица на Државниот архив. Архивскиот материјал во изминатиот период е превземен од подрачните единици на Министерството за финансии, одделенијата за имотно-правни односи. Овие документи се однесуваат на општините Велес, Неготино, Кавадарци и Гевгелија. Ако истражувачот, значи, од тој аспект, ако тргнеме, ако знае, значи, што треба да види од таа документација, значи, доволно, значи, тие документи доволно содржат онова што треба да биде видено од тоа, значи. Од и самите називи, конфискација, аграрна реформа, експропријација, национализација, значи, кажува се, значи, терминологијата, ако ја познава истражувачот, доволно ќе може да знае прво, значи, што е тоа што треба да го види преку тие документи. Документацијата е достапна за секој граѓанин кој е заинтересиран да користи информација содржана во архивскиот материјал. Архивските документи се наоѓаат во депото на институцијата. Со писмено барање може да се побара копија од документите, а тие можат да се искористат и за научно-истражувачки работи. Имаме, значи, една голема лепеза на документи кои што навистина ќе имаме голема работа, значи, да ги обработиме, а и со тоа јавност, значи, ќе има пристап до таа документација, доколку има потреба да ги користи. Така да, изразувам, еве, јавно една голема благодарност и до одделенијата за имотно-правна служба, кои што во овој изминат период, значи, ревносно ја чуваа документацијата, совесно, значи, ја чуваа, не дозволија да биде, значи, уништена, да можеме сега ние како таква да ја преземеме и да биде сместена во Државниот архив. Превземањето на документацијата е извршено согласно Законот за архивски материјал и Уредбата за канцелариско работење.